Оние потрошувачи кои што имаат на нивните телефонски сметки евидентирани импулси, кои што велат дека е тоа скапа телефонска линија и дека е, нели, разговорите се премајавано, во тој случај треба да си повараат надомест на штета, дали тоа ќе биде, нели, ќе се соберат повеќе оштетени потрошувачи или само некој ќе покрене постапка судска за да бара надомест на штета. Тоа, нели, самите граѓани треба да одлучат, меѓутоа доколку се донесе такво решение и таква судска одлука имаме, во тој случај таа ќе важи за сите оние кои што се оштетени на овој начин, односно имале телефонски импулси кои што биле наплатувани по скапа телефонска линија.